Денеска ќе ви покажеме во ова видео без кои работи од нашата куќна аптека ние не тргаме на патување. Знам дека на многу ќе ви биде од помош, затоа што без овие работи не тргајте на остров. Така, со мало дете. Ајде да видиме што се наоѓа во нашата домашна аптека и да ја спремиме заедно. Доколку патувате со авион, потребна ви е оваа торба. Еве како изгледа, торба за прва помош. Внатре изгледа вака. Еве, овде. Прво и основно што носиме ние, тоа е шуруп за кашлица за деца. Овој шуруп го користиме за кашлица кога има јан. Потоа го имаме ова, ова е сет за кърлежи или убот од инсекти, топломер. Купивме нов топломер, затоа што стариот некако не ми се допаѓаат батериите и купивме нов топломер. Потоа спреј за болка во грло. Спреј за болка во грло. Потоа за чистач за носето. Покажи го, мама. Чистач за носето. Потоа имаме Фестил гел за алергија. Имаме балсам за настинка на Baby Dream. Потоа имаме ова за инсекти. Држи, мама, покажи го ти. Имаме вакво за инсекти. Да. Сируп за кашлица, го носиме и овој на проспан. Покажи го на камерата, мама. Поблиску стави го на камерата. Вака. Оп, овдека, браво. И потоа, секако, ние не ги користиме долго чепчињата, но јас ќе ги носам за секој случај. Чепчиња. Потоа имаме сируп за алергија. Мамичко, овде држи го, сине, доле. Доле држи ги, тргни. Ете така, сируп за алергија. Потоа го имаме овој балсам исто за настинка. Шуруп за температура, ибупрофен. Сега ќе продолжиме со вакви креми за херпес, затоа што многу често кога ќе отидеме на одмор, мене ми излегува херпес. Дали затоа што претходните денови го преживувам тој цел стрес со пакување, брзаш, падна имунитет, дали е од прашина, не знам, но решив оваа година да си се обезбедам со овие две работи за херпес. И потоа имаме Ханзаплас. Ханзаплас. Чекај малку. Потоа носиме парацетамол. Парацетамол. АЦЦ шумливи таблети, вака. АЦЦ шумливи таблети. Ќе носиме исто така. Ибупрофен за возрасни. Таблети за болка во грло за возрасни. Овие се таблети што се како бомбони и помагаат при болка во грлото. Ефридол. Не, ова е парацетамол. Покажи го тоа на камерата. Да. Парацетамол и електролити. Електролити. Спреј за нос за возрасни. Ова е за рана. Стави за Јан. И тоа е тоа. Чекај да видиме да не заборавиме нешто. Мислам дека тоа е тоа. Исто ќе го носиме и овој шуруп за исфрлање на шлајмови. И ми преостанува да купам уште пантенол крема, капки за очи. Се надеваме дека овие ствари што ги носиме нема да ни запотребаат, но ние решивме да ги носиме за секој случај. Јас никогаш не оставам на случајност. Стално кога одам на патување, се грижам да бидеме обезбедени беспрекорно. Чао, дечки! Чао, дечки!